Ви благодарам, претседателе. Врз основа на член 71 од Уставот на Република Македонија и членовите 139, 144 и 175 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, група пратеници поднесуваме предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за пензиско и инвалидско осигурување по скратена постапка. Со предлог законот за изменување и дополнување на Законот за пензиско и инвалидско осигурување се врши усогласување со Законот за работно ангажирање на лица, се предвидуваат законски одредби со кои се обезбедува поголема флексибилност и одржливост на пензискиот систем. Со вака предложеното законско решение се елиминираат недоследностите помеѓу постојните законски решенија кои ја уредуваат оваа област со другите закони, а се со цел да се овозможи социјална праведност и одржлив пензиски систем. Предложените законски измени не предизвикуваат фискални импликации врз буџетот на Република Македонија, со оглед на тоа што не се работи за обемен и сложен закон, согласно член 175 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, предлагам Собранието по овој предлог на закон да расправа по скратена постапка. Ви благодарам. Јас ви благодарам.